институциите ги полните со роднини, пријатели и така натаму и така натаму. Не е прашањето дали ги полни ВМРО, ДУ или СДСМ. Прашањето е да се смени феноменот на таков тип на кронизам и непотизам. Значи ние страдаме од структурални проблеми кои не можеме да ги очигледно да ги адресираме. Немаме капацитет. Ние сме или можеби сме премало општество или немаме човечки капацитет или немаме волја. Влада е преголема социјална инерција и не знаеме како да излеземе од тој магепсан круг кој сме си го направиле самите на непотизам, корупција, политички клиентелизам и така натаму, кој влада е секаде околу нас. Кој се однесува на борбата против корупцијата и организираниот криминал, тука мислам дека има неподелени мислења дека сме далеко од тоа да бидеме задоволни од резултатите за овие две години. Недопустливо е господинот Абази откако е избран да го нема во јавноста воопшто. Ние не сме го виделе во јавноста да излезе да и соопшти на јавноста што работи обвинителството за организиран криминал, какви случаи, кои случаи, дали има завршени некои случаи да ја информира јавноста за тоа. Едно од најкорумпираните, едно од најкриминогените и уште многу останати работи. Многу поголем исто така предавства или барем исто толку големи предавства се и целиот криминал и корупција, како и неработењето и доведувањето на питачки стап на целокупниот македонски народ. На два наврати доаѓа високиот функционер на Стејт департментот О'Брајан. Колку повеќе доаѓаат мене ми се чини толку полошо. Нема буквално никаква последица по луѓето кои се на црни листи на внатрешно политички план или на план на не знам да се отвори една по темелна истрага за тоа зошто се ставени, кои се тие податоци, вие тоа можете комотно да го третирате како допрен глас за да отворите случај.